Вице-премиерке Грковска, 360 степени неколку недели ја следеше употребата на службени возила на институции и на централно и на локално ниво, кои ги раководат кадри на различни политички партии. Наидовме на разни ситуации на злоупотреба на службените возила, како за партиски, така и за приватни цели. Што ќе преземете за функционерите што ги злоупотребуваат службените возила? Дали некако ќе бидат санкционирани или на било каков начин повикани на одговорност? Јас сум одговорна само за избраните и именуваните функционери од страна на владата. И до сега се потврдило дека доколку добиеме соодветна аргументација, која што оди во насока на тоа дека е прикашен етичкиот кодекс, кој што мора да го почитуваат избраните и именуваните функционери од страна на владата, дека сме постапиле непристрасно, без разлика за тоа за кого станува збор, и истото ќе биде и во овој случај. Ако се докаже дека има избрани именувани функционери во владата и од страна на владата кои го прекршиле етичкиот кодекс, тогаш ќе се изрече првата мерка која што според кодексот ни стои на располагање, а тоа е опомена за да не се повтори истиот прекршок повторно. Кои механизми ви се на располагање со оглед на тоа што веќе опоменавте некои од функционерите, но праксата продолжи? Што ви е друго на располагање? Во случај кога истото прекршување ќе се повтори, доколку е веќе еднаш опоменат функционерот, втората мерка е да се извести премиерот дека тој функционер повторно го прекршува етичкиот кодекс за истата работа, и тогаш е во рацете на премиерот да одлучи за каква мерка во врз основа на кодексот ќе одлучи да го санкционира. Имате и кодекс, етички кодекс за однесување, имате правилник за користење на возилата донесен. Значи, тие се документи, ете изрековте и опомени, тие се потези кои што, барем за сега, се покажуваат како неделотворни, затоа што продолжува праксата. Сметате дека следниве чекори што го најавувате би можеле да бидат делотворни и да вродат со плод, да престане злоупотребата на службените возила? Знаете како, јас не можам да се согласам со тоа дека не вродуваат плод. Има влијание тоа во однесувањето на функционерите, меѓутоа, за жал, некај сите. И се надевам во ситуација кога ние ќе продолжиме непристрасно да изрекуваме мерка врз основа на кодексот, ќе станат функционерите доволно свесни дека е само прашање на време кога ќе се открие, ако има злоупотреба на користење на службени возила, на пример, како што рековте, или било какво прекршување на кодексот. Ова е процес заради тоа што етичкиот кодекс е не е закон. Нема можност за прекршачни одредби. Меѓутоа тоа е механизам со кој што се поттикнува свесноста и совесноста за почитување на одредени норми, морални норми на однесување на функционерите, кои што се многу важни и кои што во повисоко развиени демократски држави имаат голем ефект. Во другите држави има многу поголем ефект ако на некој му изречете мерка врз основа на етичкиот кодекс, на етички, која што се однесува на етички и моралните вредности, отколку прекршачна. За разлика од кај нас е се уште во најголемиот дел полесно некој да си ја плати казната, отколку да води сметка за етичкиот и моралниот момент на делото што го направил. Сепак ќе кажам, како што имаме развој на демократските процеси во државата, убедена сум дека на ваков начин ние ќе дојдеме, само прашање на време, кога ќе дојдеме до тој степен на таква свесност на начинот на кој што се однесуваат избраните и именуваните функционери, сега ќе зборувам општо, генерално, на секое ниво, затоа што едноставно тоа е неминуван процес кој што и го очекува јавноста, меѓутоа, од друга страна, функционерите треба да сватат дека ние треба да бидеме пример за тоа како луѓе со функционерите треба да владеат и да ги
да се однесуваат на своите позиции што ги имаат со интегритет, за да биде пример за останатите граѓани во обштеството. Велите дека ова е процес, менталитетот на функционерите веројатно е таков каков што е во нашата земја. Дали имате во план да предложите некакви поинакви механизми тогаш? Не зборувам за казни, репресии. Еве, вие кажете ни, нешто што ќе биде пофункционално. Ние изготвувавме заедно со УСЕИД една анализа за тоа какви мерки има и како етичкиот кодекс се спроведува во различни држави. Врз основа на таа анализа треба да видиме кои од тие механизми би биле функционални во нашата држава. Заради тоа што јас, дури како пратеник, секогаш сум била против на копи-пейст решенија. Ние треба да најдеме механизми кои што најмногу ќе имаат влијание и најмногу ќе бидат ефикасни за нашите услови. До сега, пак ќе кажам ова што и до сега го имаме врз основа на механизмите во етичкиот кодекс, има влијание на делот функционирите, не е пријатно на било кого да му изречете опомена. Меѓутоа, пак ќе кажам, прашање на време кога ќе дојдеме до комплетна свесност дека одредени работи се недозволиви кога стане јавна функција. Во однос на проверливоста, дали се спроведува етичкиот кодекс, имаше владина одлука пред година или две, чинам, во која беа и пропишани платни налози, односно налози за патување и за во Скопје и за на подалечни дестинации. Предпоставувам дека тоа е проверливо, за да се види кој каде бил, колку потрошил, кој ден, во кое време, кој го возел возилото и така натаму. Имате можност се тоа да го проверите? Тоа е во еден дел обврска на службите, заради тоа што тој што е одговорен за возилото ја има таа обврска. Да имаме предвид сепак дека оние функционери кои што подлежат на одреден степен на безбедност се исклучок од ова правило. Тоа треба да имаме предвид во сите вакви ситуации. Меѓутоа, ако станува збор за некој конкретен случај за останатите, се разбира дека може да се провери тоа е документација која што во секој момент би требало некој да има и да биде доставена на увид. Кому може да му биде достапна таа документација за увид и која институција може да ја разгледува и да постапува по неа? Па сега, во зависност од тоа за која институција станува збор, службените возила се и возачите, кои што ние ги имаме барем, се од СОЗР, Службата за обшти и заеднички работи на владата, и предпоставам дека е тоа местото од каде што може да се добијат одговорите. Колите не ги злоупотребуваат само вице-премиерите и министрите? Што е со градоначелниците, раководителите и на локално и на централно ниво, со обичните возачи кои што по истекот на работното време колата, например, си ја носат дома, а утрото со неа доаѓаат на работа? Видете, мојата надлежност е само се ограничува на владата како одговорна, или владата како носител на извршната власт. Која станува збор за локалната власт или законодавната власт, треба тие сами да имаат пропишани етички кодекс кои што ќе го следат и да имаат лице кои што ќе биде одговорно лице или комисија, како ќе во зависност од тоа како ќе смета дека е најдобро, и тие треба да бидат тие кои што ќе треба да реагираат во такви ситуации. Меѓутоа, одлично е прашањето, а заради тоа што треба сите да станат свесни дека за било која јавна функција има ограничувања и одредени етички и морални норми кои што мора да се испочитуваат. И уште, кажете ми, како е да се биде вице-премиерка за политики за добро владење во држава во која има широка злоупотреба на службените возила, особено што и самата присуствувавте на еден таков настан во партиското седиште во СДСМ, на кој барем вие дојдовте пеш? Видете, голем предизвик е, заради тоа што првпат е ваква позиција, првпат постои вице-премиерска позиција за политики за добро владење.
Меѓутоа, колку е тоа важно, зборува и извештајот на Европската Унија, каде што доброто владење се пронижува во сите можни сегменти. Но како се чувствувате кога гледате ваков начин на функционирање на вашите колеги? И да ви кажам искрено, не е едноставно кога сте доведени во ситуација да мора да опоменувате колега. Меѓутоа, аргументите нас едноставно не ни оставаат простор да се однесуваме било како поинаку, освен врз основа на етичкиот кодекс да изречеме мерката која што ни стои на располагање. Така да, без разлика на тоа колку е тоа непријатно, ние сме се нафатиле за тоа, тоа на сите функционери ми е јасно. За прилично кратко време од како почнав на оваа позиција, стана јасно дека непристрасно ги носиме одлуките без разлика за тоа за кого станува збор. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и вам.